Добар ден, почитувани гледачи. Добродојавте повторно во емисијата Лилма. Јас сум Мартин Најдовски, а вие денеска ќе дознаете за една многу интересна билка, која што верувам дека сите имате видено, сите ја знаете, но дали знаете колку е лековита? За многумина е всушност коров, а за некои луѓе е всушност доста лековита билка. Дозволете ми денеска да ве запознам со најинтересната билка, глуварчето, по латинските Raxacum officinale. Уште позната во народот како млечка, млечна козица, се извинувам. Доста интересна билка, доста лековита билка, која што пак ќе кажам за некој е коров и досадна билка, додека пак за оние кои што навистина ја знаат и ја ценат е на доста интересна билка. Оваа билка значи се карактеризира со тоа што има, како што можете да видите, јак ризом, кој што е доста распределен. Потоа, од самиот корен, значи на површината на земјата избиваат листови кои што се назабени на нивните краеви, кои што се всушност ползечки, а додека пак на врвот на самото растение, односно на глуварчето е всушност неговиот цвет, кој што пак се карактеризира со шупливи стебла, кои што се обложени со тенки и бели влакнеца, додека пак на врвот цветот е жолт кој што потсетува на сонце. Овие се всушност пупки од глуварче, бидејќи моментално е берено пред неколку часа и затоа е затворено, но всушност верувам дека сите знаете како изгледа глуварчето. Во неговиот состав значи содржи доста материи, доста витамини и минерали од типот на витамин А, витамин Б, витамин Д, Е, С. Потоа од минерали значи содржи калиум, натриум, железо и една супстанцата раксацин, која што всушност действува диуретично, бидејќи самата билка има диуретичен ефект, односно го подобрува мокрењето. Доста добре ја препорачувам да се употребува кај анемија, бидејќи заедно самото железо кое што го содржи оваа билка кога ќе се сврзе со витаминот С, значи доста витаминот С всушност ја зголемува ефектот да железото подобро се абсорбира во организмот на оние луѓе кои што се слабокрвни, кои што се анемични или всушност имаат проблеми со крвта. Може да се употребува кај оние кои што, како што реков, имаат проблеми со задржувањето на водата во организмот, бидејќи действува диуретично, но добре бидејќи оваа билка содржи калиум. Се разликува од другите билки по тоа што оваа билка, исклучително со незината содржење калиум, односно, бидејќи другите билки не содржат калиум, а действуваат на вадењето на вишокот на вода од организмот, оваа билка не само што ја вади вишокот вода од организмот, туку действа да го задржи нивото на калиум во организмот. А бидејќи калиумот е доста потребен за правилна функција на срцето, за правилна функција на нервите и на мускулите секако, значи се задржува нивото на калиум, додека пак со другите диуретици, употреба на другите чаеви кои што се диуретици, всушност се освен што се исфрла водата, се исфрла и самиот калиум, кој што пак, како што реков, треба да се надокнади, а ако користите други диуретици, треба задолжително да употребувате една банана или 1 до 2 домати после употребата на тие чаеви. Коренот од глуварче е исто добро за проблеми со дигестивен тракт, значи одлично е за стимулирањето на жолчните сокови, значи доста помага кај проблеми со жолчката, поготово ставам акцент кај проблеми со песок во жолчката, иако доста фитотерапевти, односно билкари, ја препорачуваат да се употребува кај камен во жолчка. Јас не би препорачал од причина што ако каменот е поголем, значи може да се случи да всушност да испане каменот во самите жолчни патишта, потоа да биде потребна хируршка интервенција. Во случај на песок може слободно да се користи, значи ќе се исфрли преку жолчните патишта. Одлично е да се употребува кај проблеми со желудникот, од типот на болки во стомакот, слаб желудник, проблеми со гастритис и слично. Србите доста употребуваат, имате на ракија која што ја прават, наречено стомаклија, значи се употребува кај проблеми со стомакот, односно болки во стомакот и слично. Коренот од глуварче има лаксативно дејство, со тоа што всушност подобрува работата на цревата, поготово доста помага кај констипација, односно кај проблеми со запек.
бидејќи како што реков има лаксативно дејство, значи подобрува столицата, потоа дејства кај анемија, доста е добра да речеме да се употребува кај јакнење на организмот, но и одлична билка е да се употребува кај канцер. Лековите е од корен до цвет, значи се употребува и коренот, и листовите, и цветот, дури и стеблото. Зошто? Бидејќи се употребува и кај шекер. Се поради благодарение нели на сите супстанции кои што ги содржи оваа билка, доста помага кај шекер, доста помага кај проблеми со анемија, доста помага кај подигање на имунитетот. Има доста антиоксиданси кои што действуваат на заштита. Ја имам користено, имам применувано кај пациенти со цироза, доста помага кај луѓето кои што имаат проблеми со црниот дроб, поготово цироза, заместен црн дроб, действува на чистење на крвните садови, односно кај холестерол и триглицериди, доста е добра за слабење, зошто бидејќи ја вади вишок од вода и го подобрува метаболизмот. Односно, како што реков, ја регулира столицата, а со тоа всушност имаме побрз метаболизам и всушност вишок од вода кој што се задржува во организмот, поготово кај луѓето кои што имаат проблеми со срце или бубрези и слично, треба да ја користат бидејќи задржувањето во вода е всушност како неправилен ритам на срцето и неправилна функција на бубрезите. Оваа билка се употребува и кај канцер. Доста добри резултати дава кај канцер. Според доста научници, ова е всушност билката на 21 век за лечењето на канцер. Зошто? Бидејќи има доста минерали и витамини кои што се антиканцерогени, кои што действуваат на поништувањето на малегните клетки. Јас лично ја нарекувам природна хемотерапија. Зошто? Бидејќи действува само на поништувањето на малегните клетки, односно на канцерогените клетки. Додека пак самата хемотерапија, која што е всушност без разлика дали е таблетарна или зрачење, действува на поништување на сите клетки, односно и на добрите и на лошите. Оваа билка, освен што ги поништува, значи малегните клетки, действува на зголемувањето на имунитетот, со тоа ги зголемува бројот на црвените крвни зрнца и всушност овозможува еден правилен ритам, односно го враќа биоритмот на самиот организам и всушност со тоа се враќа животната желба. Поготово ставам акцент за лечење на канцер на рак, односно рак на дојка, рак на матка, и рак на дебело црево. Иако, пак ќе кажам, може да се употребува кај било кои видови на рак, но најдобри резултати според мене, но и според литературата, значи дава кај проблеми со дојката, проблеми со дебелото црево. Одлично е да се употребува и кај хемороиди, бидејќи како што реков, има доста и танини оваа билка, но и помага за подобрувањето на самата столица и функцијата на дебелото црево и цревата, со тоа што проблемите нели кај хемороидите се всушност како резултат на застој во цревата, односно запек. Кај луѓето кои што пак се со канцер, действува на подигнувањето на имунитетот и действува на подобрувањето на самата нивна состојба, секако треба да се употребува нели напоредно со одредена исхрана, доста помага и кај цисти и кај тумори. Старите доста ја познаваат оваа билка, бидејќи обично оваа билка се јаде, значи јадлива билка е, не само што е лековита и се јаде, значи се употребува незиниот лист, кој што младите листови, значи може да се прават во салата, може да се стават во салата, може да се прави да се додава во месо, може да се прави пита од него, било што. Од цветовите, значи, се прави масло, кое што ќе ви го покажам сега. Значи, се изработува масло, кое што е доста добро за многу заболувања. Стебленцата пак би ги препорачал да се употребуваат кај луѓето кои што имаат проблеми со жолчка и кај луѓето кои што имаат проблеми со диабет. Зошто? Бидејќи има доста млеко, бидејќи самото стебленце, значи треба да се изедат 5 до 10 стебленца овакви од глуварчето кај оние луѓе кои што имаат проблеми со диабет и кај оние луѓе кои што имаат проблеми со жолчка, како што реков, поконкретно за песок во жолчката или неправилна функција на жолчката. Исто така доста познат е и сирупот од цветови од глуварче, кој што се прави доста едноставно, можете сегде да го најдете. А сега да ви го покажам, значи, маслото од глуварче кое што се изработува од цветовите од глуварче.
Значи потребно ви е цветови од глуварче, нема некоја одредена грамажа. Значи земате една тегла, празна тегла, секако да е добро односно избришена, измиена и секако да е добро исушена, бидејќи ако имате влага, ако имате вода во самата тегла, значи маслото ќе се скапе, односно самиот цвет ќе се скапе и ќе се мувлоси. Цветот, откако ќе го наберете, значи од глуварчето, треба да го оставите 2 до 3 дена да се просуши, односно да биде полусвежа билка, бидејќи ако ставите свежа билка за изработка на масло, како што реков, значи бидејќи има влага, действува да го поради влагата и маслото, нели, действува да маслото се расипе. Значи земате цветови од глуварче, бидејќи моментално имаме свежи, но како што реков, треба да употребувате полусвежи. Го наполнувате лесно, значи немојте да ги притискате, значи лесно ги наполнувате во теглата. Потоа, потребно ви е масло, не е битно какво масло, значи може да употребувате маслиново масло, сончогледово масло, само да е ладно цедено. Јас би препорачал сончогледово масло. Го налевате, значи, цветовите ги налевате со масло. Значи 2 прста од прилика да биде маслото над нив. Го затварате и го оставате на сонце да отстои 21 ден до 40 дена со секојдневно проклатување. Одлично масло имате, почитувани гледачи, за проблеми со оние кои што имаат проблеми со дојката. Поготово жените, да речеме, кои што имаат цисти на дојка, кои што имаат рак на дојка, кои што имаат маститис. Доста добро е да се употребува, значи, со благо нанесување на самата дојка. Потоа, доста го имам кажуван овој рецепт и го имам даван овој рецепт за во физикална, во најразлични центри физикални во цела наша држава. Значи, одлични резултати дава за опуштање на телото. Би го препорачал за масажи да се употребува. Зошто? Бидејќи действува на опуштањето на нервите, поготово вкочањатост, напнатост, болки во вратот, најразлични болки во телото може да се употребува со нанесување 2 до 3 пати на ден на телото, потоа кај кожни заболувања од типот на проблеми со псоријаза, розацеа, себореа, значи одлично да се употребува, наразлични екземи по раката, кожни заболувања, како што реков, и секакви воспалителни процеси. Одлично е да се употребува и би го препорачал да го има секоја куќа, како што реков, се употребува 2 до 3 пати на ден. Како се бере всушност глуварчето? Значи глуварчето се бере со неговиот корен. Една грешка која што луѓето многу ја прават, всушност кога ќе го наберат глуварчето, значи обично го сецкаат коренот и така го остават да се исуши. Јас не би препорачал да се сецка, зошто? Бидејќи, како што можете да видите, доколку можете да видите, значи во самиот корен има доста латекс, односно таа е таа всушност субстанца која што лечи. Ова всушност треба да го зачувате, оваа бела материја треба да ја зачувате, додека пак ако го исецкате, ако го ставите така, значи ова испарува. Коренот од глуварче треба добро да се измие и потоа да се остави на една хартија, на провевно место, да се остави да се суши како вакво, не да се сецка. Наредни рецепти, значи, кои што може да се применува, како што реков, може да се прави чај од коренот, може да се прави чај од листот и од цветот. Но највеќе препорачам да се употребува коренот и листот за чај, додека пак цветовите се употребуваат за масло и за изработка на сирупи. Кај луѓето кои што имаат проблеми со брадавици, доста ефикасен рецепт и доста едноставен рецепт вие со стебленцето од глуварчето, значи земате едно стебленце, го гледате ова млеко и самиот сок, односно латексот на коренот односно на стеблето од глуварчето, го нанесувате на местото каде што ви е брадавицата, 2 до 3 пати на ден, може и до 4 пати на ден, доколку нема во самото стебленце, значи сок, може да го најдете тоа од самиот корен. Значи, оваа бела материја се нанесува на брадавицата, го оставате тоа да се исуши само
и обично за 15 дена брдавицата сама ќе се исуши и сама ќе падне. Како се изработува чајот од коренот од глуврче? Значи потребно ви е 1 супена лажица свеж или сув корен од глуврче, се попарува со 500 мл зовриена вода, нека отстои половина час поклопено, потоа се процедува, се пијат по 2 шоди на ден, односно 250 мл наутро, 250 мл навечер. Исто се припрема и со листот, значи истата постапка се употребува со листот. Треба да се употребува, значи 3 недели, потоа се прави пауза од 1 недела и повторно. За луѓето кои што имаат проблеми со канцер, со онколошки заболувања, со цисти, со тумори, се прави по рецепт, значи ви е потребно коренот од глуврче. Се земаат 2 супени лажици коренот од глуврче, се попарува со 1 литар зовриена вода. Се остава да стои цела вечер поклопено. Потоа, наредно сабале се процедува, чајот е доста горк и се пие тоа литро во текот на денот. Одлично, како што реков, ова ви е природна хемотерапија, одлични резултати дава, поготово ако е во почетен стадиум. Дури сум имал пациенти и во 3 и 4 стадиум, каде што лекувањето на канцер било успешно. Значи, обавезно да се употребува. Постапката, како што реков, за чај може да биде со попарување, потоа да постои 30 на минути, или пак може да се прави со налевање на зовриена вода, да се остави во текот на целата вечер, наредното сабале да се процеди и да се пие како таков. Значи, таков ви е по-јак чај, односно по-горк на вкус. Доста е ефикасен е и сирупот од глуврче, кој што се употребува кај мали деца, односно кај најмладите, и треба да се употребува за деца над 7 години. Би го препорачал за имунитет, за јакнење на организмот и секако за бидејќи изобилува со антиоксиданси, доста минерали и витамини кои што се потребни на организмот. Ставам акцент кај луѓето со дијабет. Баш пред некое време имав едно доста интересно искуство. Значи, една моја пациентка имаше проблеми со дијабет, каде што беше со инсулин, со користење на инсулин. Имаше шекер негде околу 20, не ме зимајте за збор, значи доста висок шекер. Со примена на коренот од глуврче и секако со внимавање на исхраната успеавме за 2 месеци да го симнеме шекерот на 8, значи 7-8 се движеше шекерот, каде што докторите буквално беа зачудени од самиот ефект кој што го постигнува сама со употреба на коренот од глуврче, секако кој што реков, внимаваше на исхраната. Може да се употребува и кај цироза на црниот дроб, значи сок исцеден од коренот, се зема по 1 кафено лажиче на сабале, 1 кафено лажиче навечер. Оваа билка не треба да се претера, значи безбедна билка, нема никакви отровни супстанции, но секако, како и сите лекови, и самите билки се всушност лек по себе и не треба да се претерува. Во случај на претераност на оваа билка, односно ако се препречи дневната доза, може да се јави пролив, бидејќи се засилува незиниот лаксативен ефект, потоа може да се јават наразлични проблеми со срцето, односно пречки во самиот срцев мускул, така да треба до 3 шоди на ден да се употребува коренот од глуврче и секако да се прават паузи со употреба на било која билка, бидејќи сепак билките не се само за уживање, туку се всушност лек. Ви благодарам на сите за вашето присуство, ви благодарам за вашата гледаност, ви посакувам да бидете здрави, се гледаме во наредна емисија. Секое добро!